Сирково. Во срцето на Тиквешкиот регион, во рамките на општина Росоман, се наоѓа малото, но богато со историја, село Сирково. Ова село има традиција подолга од 550 години, што го прави едно од постарите населени места во овој дел на Македонија. Сирково е центар на Македонија. Неговото име се среќава уште во османлиските записи од 15. век, каде било запишано како Сиркова. Сирково се наоѓа во плодната Тиквешка котлина, регион познат по лозарство и праскарство, сончевите денови и традиционалното земјоделство. Оддалечено е околу 100 километри од Скопје, што го прави лесно достапно, но сепак доволно мирно и оддалечено од градската врева. Овде природата и човекот живеат во хармонија. Ниви, лозја и традиционални куќи создаваат слика која потсетува на старите времиња. Жителите на Сирково одсекогаш биле поврзани со земјата. Земјоделството, особено лозарство и овдостварство, претставува главен извор на живот. Во минатото, селото било познато по мешан состав на население, Македонци и Срби. Иако бројот на жители е намален со текот на времето, духот на заедништво и традицијата остануваат силни. Историјата на Сирково е огледало на целиот регион. Минато под Османлиското царство, промени низ вековите и постепен развој. Селото било сведок на различни култури, верувања и традиции кои се пренесувале од генерација на генерација. И денес, во селото можат да се почувствуваат старите обичаи, од семејни слави до традиционални прослави и разни адети. Денес, Сирково е тивко село со неколку стотици жители. Иако младите често се селат во градовите, и странство селото сѐ уште живее, преку спомените, традицијата и луѓето што се по потекло од Сирково, засекогаш ќе го паметат родниот крај. Сирково не е само место, тоа е приказна за корените, за минатото и за иднината. Во време кога светот брза напред, постојат места како Сирково, каде времето оди побавно, но животот има подлабоко значење. Но Сирково не е само село. Тоа е дел од поширока природна целина која го опкружува и му дава посебен карактер. Околу селото се издигаат благи ридови и возвишенија, кои со векови биле сведоци на животот во овој крај. Овие ридови не се само географија, тие се дел од идентитетот на Сирково. Меѓу нив се издвојуваат местата познати како Руен, Браница, Еливар и другите. Руен, место од каде се отвора поглед кон целиот Тиквешки регион. Овде природата е многу убава, со мир што ретко се наоѓа денес. Браница, позната по својата висорамина, плодност и зеленило, место каде луѓето со години обработувале земја и граделе свој живот. Еливар, тивко возвишение, обвиено со спомени и приказни, кое локалните жители го доживуваат како дел од своето секојдневие. Овие места не се само географски точки, тие се дел од колективната меморија. Тука се чувале стада, се раскажувале приказни и се граделе генерации. Овој документарец го подготви Драган Андриќ, поставен е на истоимениот YouTube канал, погледајте па запратите бесплатно.